Македонија еднаква, сплотена, здружена. Сите, од сите етнички заедници. И македонци, и албанци, и турци, и роми, сите наши етнички заедници. Затоа што само заедно можеме да одиме напред. Само сплотени можеме да одиме напред. Ке ни одат и градовите напред, ако луѓето на село има добар живот и еднаков како во градовите. Само тоа е едината. Мораме равноправно сите заедно да се развиваме. Јас сум убеден дека можеме со капацитетот на Општина Бутел и со поддршката на централната власт уште до крајот на 2018 година најважните проблеми овде да ги решиме. Доста под делбите и под превезот на различностите останавме да шлапаме во кал во 21 век за чиста вода за пиење да зборуваме. Да зборуваме за улици и за патишта. Целиот свет зборува за модерни трендови, за интернет технологии, за зелени површини, а имаме работлив народ. Нашиот народ е скромен, нашиот народ е едноставен, само сака фер шанса, честно и достоинствено да се заработи плата, достоинствена за живот, за себе и за своите деца. Тоа го сакаме сите и ви тврдам како што сме сплотени, ке има живот и во Љуботен, и во Општина Бутел, и во Скопје.